По Букурешкиот договор, во 1913 година, Грција, Бугарија и Србија прогласиле анексија на окупираните делови на Македонија и нивна демакедонизација. Пирински крај, Северна Грција, односно Јужна Србија. Србија на почетокот на 1914-тата во анектираниот дел спровела регрутација. Македонците одбивале да служат во српската војска. Во март, непосредно пред почетокот на војната, македонските воени обврзници се спротивставувале на мобилизација. Една интересна и карактеристична е така речеме настан кој се случи во тоа време е отпорот на македонците за регрутацијата. Едноставно одбегнуваа да биде регрутирани во армијата и тие што беа регрутирани, имаме еден голем настан кај што одбива да дадат заклетва на српскиот крал. И така натаму и тогаш беа превземени ригорозни мерки, еден поголема група од нив беа убиени. Мобилизираните македонци биле упатени на првата линија во борба против австро-унгарската војска на Сава и на Дунав. Тука вардарскиот батальон заробил шлепер со 1800 војници и 20 офицери на австро-унгарската војска. За одбрана на Белград се бореле на Петлово брдо, Кошутњак, Топчидер. Се бореле кај Обреновац, Ада Смедерево, Надрина, Цер, Колубара, Валјево, Космај. Особено голем бил нивниот придонес за победите на српската војска во битките на Цер и на Колубара. Се бореле и гинеле за одбрана на Србија. Австро-Унгарија би сојузничка на Бугарија заробените македонци војници, во рамките другите во втората фаза на војната, кога Србија губеше војната, ги предава на бугарските дипломатски представители и ги потоа во Бугарија и тие па им облекува бугарска униформа и повторно ги праќа на фронт. Поделена Македонија под тројна окупација одново станала полигон на уште покрвава војна меѓу балканските и големите европски држави со нови странски окупации и реокупации што се сменувале. Македонија влезе во војната како поделена територија без држава, без своја војска, без силна организација која би искористила ова ситуација, така да во тек на на Првата светска војна може да се рече поранешните членови на МОРО, односно на ВМРО, се разлеа низ разни воени единици, најмногу во 11-та македонска дивизија, околу 33.000 војници и околу 300 офицери, а и во други единици на помошни единици. Од друга страна, дел од раководството или раководните сили на комитетите по па и членови на ВМРО беа ангажирани во администрацијата бугарска и во овој дел на Македонија после бугарската окупација, односно од крајот 1915 година. Тоа е трагедијата на македонските мажи кои мора да војуваат за туѓи интереси. Туѓите армии кои ја крстосувале Македонија доуништувале тоа што останало по току-што завршените балкански војни. За македонскиот народ настапил период на уште поужасни страдања, убиства, кулучење, реквизиции, глад, епидемии. Во 1915-тата во Бугарија, неколку месеци пред влегувањето во војната, властите организирале ликвидирање и на Јане Сандански. Големиот македонски револуционер, Пиринскиот цар, како што милувал да го нарекува народот, бил убиен во заседа на Пирин планина на 21 април 1915-тата година. Инаку, како една епизода покрај ова што спомнавме, дека во 15-та година една бугарска единица изврши масовни колежи при навлегувањето во Азотот и горно-пренаголозиските села,
затоа што во претходниот период тука беше посилна српската пропаганда, фати корени српската пропаганда. И навистина таа беше жестоки така колежи беа извршени. И дори тоа беше после констатира со цела една меѓународна комисија. Масовен колеж на населението од селата во Азот, Велешко и во горнопелагониските села во Прилепско, Богомила, Гостиражни, Стровја, Долгаец, Маргари и други, прогласено за српско население. Во приморскиот дел на Македонија, под окупација на Грција, од почетокот на војната биле стационирани армиски сили на големите држави на Антантата, француски, британски и руски. Таму била воспоставена двојна власт, грчка административна и воена на командата на антантините војски. Приморскиот дел на Македонија бил претворен во огромен воен логор. На другата страна на македонскиот фронт биле војските на државите од сојузот на централните сили. На почетокот на 1916 година во Македонија, поделена со фронтовската линија, се наоѓале спротивставени околу 1 милион и 200.000 војници, француски, британски, руски, грчки, српски, во чиј состав во редовната војска биле 27.143, а во резервата 2.000 или вкупно 29.143 македонци. Немоќни при стационирање на такви армиски сили, окупацијални сили, со 1 200 000 војници, да не зборувам за друго, беше воопшто невозможно било какво организирање внатре во земјата, уште повеќе што најригорозни мерки се превзема. И затоа единствено преостануваше македонците се бора надвор од Македонија. Тоа значи македонските заедници, интелектуални и други, револуционерни, кои што се недува надвор од Македонија. Тоа се во Швајцарија, во Русија особено. Понатаму имаме, дури во Соединените Американски држави, значи една организирање, но најважно битката беше организирање во европските земји, во европските држави, затоа што тука се водеа мировните поговори во Париз, односно во дворецот Версај, и во голема мера зависеше како ќе се решава македонското прашање. Военоспособните македонци регрутирани во армиите на Србија, Грција и на Бугарија биле поставени на првите борбени линии, меѓусебно да се борат, да се убиваат. Масата народ под воено-окупаторските режими го поднесувала товарот на војната. Во земјата бил невозможен каков било отпор. За македонците останаа само низ Македонија гробовите кои ги имаме во Скопје, француски, германски гробови, во Битола француските гробови, во Солун српски гробови на Зејтин. Само македонците ги нема во Македонија. Тие ги има во сите, и во српската, и во бугарската, и во германската војска, дури како нели околу 3000 ангажирани, но нивните гробови ги нема. Сите се подичили по ов, односно како составен дел на другите војски на Балканот. За жал, во Македонија нели се направени тие штети, тука останале, ги дали животите и други војници, веројатно и тие мобилизирани по многу основи, англиски, дури од колониите, француски, англиски, така натаму, ама македонците не се обележани и како жртви и како војници на таа војна, која што старите ја опеа како големата европејска војна, големата европска војна, а пак војниците си има една како химна за војната тригодишната. Леле, војната, мамо, војната три годишната, мамо, војната, војната три годишната. Замената на српскиот и на грчкиот окупаторски режим во поголемиот дел на Македонија со бугарски, есента 1915-тата, не само што не донела подобрување, туку и на тамошно влошување на положбата со трагични последици. Бугарија ги мобилизирала сите мажи на возраст од 18 до 60 години. Биле мобилизирани 28.920 лица. За време на Првата светска војна, бугарските власти мобилизирале од Вардарскиот дел 122.000, од Егејскиот дел
4237, а од Пиринскиот дел на Македонија 17.000 лица. Гордеј се, мајко Македонија, со своите синови, герој, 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 и Ниш и Пирот поминахме, пред нас и Солун трепери, трепери, и Ниш и Пирот поминахме, пред нас и Солун трепери, трепери. Доверлив извештај на Богдан Филов од 12. септември 1916-тата. Нашата администрација е целосно корумпирана. Големо зло за земјата е и тривластијето што царува. Не се знае кој пија, кој плаќа. Насекаде се гледа голема сиромаштија, бедното население и буквално умира од глад. Победоносно поминаваме. Вардарските долини, долини, победоносно поминахме. Вардарските долини, долини, победоносно поминахме. Вардарските долини. Отпор против окупаторската власт се пројавувал со одбегнување на регрутацијата и мобилизацијата во бугарската војска, како и со обструирање на присилната работа за изградба на објекти, изградба и поправка на патиштата. Во доверлив извештај од 12. септември 1916 се известувало дека во Скопје од повиканите на регрутација се јавиле околу 200 лица цигани, а само 40 бугари. За македонскиот народ, бугарската власт била непријателска, окупаторска и спрема неа тој така се однесувал. Тоа го констатирал и бугарскиот професор Богдан Филов, познат научник и политичар кој бил испратен летото 1916-тата во специјална мисија во Македонија, каде подолго престојувал. По враќањето поднесол обширен извештај со констатација дека управувањето на таа земја ќе биде многу тешко. Пред крајот на 1916 година положбата се влошила толку многу што бугарските окупаторски власти, за да се одржи режимот, биле доведени во ситуација да превземат драконски мерки. На 28 декември била издадена наредба за собирање на оружје од населението. Веднаш потоа било свикано советување за состојбите во македонската воено-инспекциска област за решавање на важните стопански, социјални и воени и политички прашања, прехранување на населението и националното прашање. На советувањето одржано во Скопје од 9 до 12 јануари 1917 година, раководел полковник Александар Протогеров, заменик началник на областа, била усвоена оперативна програма за решавање на националното бугарско прашање. Во Порече и Јазот, Кичевско, Бродско и Велешко, компактните српски села да ги разречат, некои од селата целосно да ги иселат во Стара Бугарија, а од другите села да ги иселат само по главните српски агенти. Во други окрузи и околини да ги исчистат главните српски агитатори. Во Битолско, компактните влашки гнезда, селата Трново, Магарево, Гјавато, Маловишта, близо до границата да ги иселат. Ако е можно, да ги испратат во Романија, за да нема влашки прашање во Бугарија. Воопшто, да не останат цели влашки села, туку да ги раселат. Покрај границата да не се остава грчко и влашко население. Од главните центри, како Скопје, да ги иселат во Мораско, србите и евреите од Солун, населени по Балканската војна. Сите срби, колонисти по Балканската војна, да се иселат во Моравската област. Спрема муслиманите, турците и албанците, властите да се однесуваат добро, да не им даваат повод за поплаки, дека храната не им се дава подеднакво, дека им земаат давачки, училиштата и слично. Да посветат внимание на националното, бугарско воспитание во училиштата и сред населението. Семејствата на сите војници од Македонија кои дезертираат од бугарска војска да ги преселат од една во друга околија во истиот округ за да се прекинат дезертерствата. Властите
да не признаваат грчки и турски државјани, нивните документи да ги уништуваат, да не дозволат постоење на влашки и грчки училишта, економски да го подкрепат само бугарскиот елемент, на другите нации да им се прават секакви пречки, хотелите, крчмите, кафулињата и друго, и јавните установи да ги држат само бугари, чифлиците да им се одземат на припадниците на туги националности, за одржување на поредокот и безбедноста во областа да се спроведе целосно разоружување на населението. Да се почне со разоружувањето на населението по општини и околи, согласно наредбата од 28 декември 1916 година. На почетокот на септември, бугарските власти презеле строги мерки за пронаоѓање на сите што одбегнале да служат во бугарската војска и истите да се задолжат да понесат со себе храна, обувки и долна облека. Во септември спровеле и дополнителна мобилизација и на тие кои служеле за да се упатат во дополнителниот македонски полк. Бугарските власти со ригорозни мерки во окупираниот дел на Македонија спречиле пројави на отпор. Целата таа констелација на односи не направила некој значаен придонес кај македонскиот народ да се откаже од идејата за создавање или на автономна или на самостојна македонска држава во нејзините етнички и географски граници. Доказ за тоа е анкетата што една француска анкетна комисија ја направила во Егејскиот дел на Македонија непосредно пред крајот на Првата светска војна, при што се тие дошле до многу интересни сознанија во кои расположението на народот бил кон создавање на автономна или независна македонска држава. Тоа ги изненадило и французите како сојузници на Србија, бидејќи тие имале сосема поинакви планови за Егејскиот дел на Македонија. Веќе ви напоменав дека и во делот под бугарска окупација имаме едно антибугарско расположение на македонскиот народ и стремеш за создавање или на автономна, или на независна македонска држава во нејзините етнички и географски граници како пред почетокот на Балканските војни. Во јули 1918-тата, во 50 села меѓу Охрид и Кичево се побуниле против бугарската окупаторска власт. Во тоа време, македонците, војници во бугарската војска, во повлекувањето масовно дезертирале, ја фрлале бугарската војничка униформа и се враќале во своите родни места. Во тоа време и во Егејскиот дел на Македонија, под окупација на сојузничките сили на државите на Антантата, особено во Лиринско и во Воденско, биле истакнувани барања за автономија на Македонија врз принципот на националната посебност. Сојузничките офицери за време на 4-годишната окупација самите ја согледале посебноста на македонскиот народ и на македонскиот јазик, посведочена и со изјаснувањето на населението дека се македонци при анкетирањето што тие го спровеле. Француските офицери ги поддржувале и ги советувале да го чуваат својот идентитет, својот мајчин јазик. За изнесени барања за автономија на Македонија на 29 јули 1918 година била известена командата на Првата Српска армија. Една од главните идеи што го интересира словенското население од овој крај е идејата за автономија на Македонија. Во тоа време српскиот представник од Лондон јавувал дека таму имало поддршка за идејата за создавање посебна автономна област која што би се образувала од српската, грчката и бугарската територија што тие ја добиле во војната од 1912-тата. И почнаа во дипломатските кругови во Лондон и во другите места, во особено кај американската мирна делегација, да се појавува планови дека македонското прашање треба се стави и треба се решава. Со тоа што деловите што ги зеле балканскиот држави се формира една држава која што привремено ќе биде по протекторат на некоја од големите сили, меѓу другото беше и за Соединетите американски држави се предвидуваше, додека таа се оспособи за да може да се заштитува. И тоа добро знае српската дипломатија и затоа превзедоа еден, така да речеме, еден дипломатска една активност да се придобие дел од некои македонски интелектуалци што беа поврзани со Србија и што ни дори служеа во српската војска, тие да настапат со своје барање македонското прашање да се решава во рамките на веќе нали од 17-та година почнува се крои новата југословенска држава, крајот на 18-та година, значи 1 декември или прогласено беше создавањето на красата на Србите и Хрватите или државата на Србите и Хрватите и Словенците, бидејќи тој процес беше во тоа меѓувреме од Крската декларација до прогласување создавањето,
Тие мобилизира некои од интелектуалците, меѓу другите беше тука Григорија Хаджиташковиќ, македонец, кој што беше доволно во служба, во српска служба, за подготвен документ, така наречена Воденска декларација, дека се бара македонското прашање да се реши во рамките на југословенската држава, дека тоа е југословенско племе, и интересен е тој документ и се разбира, меѓутоа, кога работите се завршија, со крајот на војната, ја поставија зацврсти својата власт Србија на со окупацијата. Велика Британија и Франција има друга проекција за повојниот поредок на Балканот. Тие беа заинтересирани се создаа две моќни големи држави под нивно влијание. На една страна тоа беше Грција под британско влијание, која се прошири во тоа време дури во азискиот, малоазискиот дел, после ќе следува нели турско-грчката војна и така натаму. А од друга страна, голема српска држава, тоа е практично беше или државата на Србите и Хрватите и Словенци како подлијане на Франција, под сериозно влијание на Франција. Тоа беше направено за да создаде еден сигурна брана за реактивирање на германизмот на Балканот и од друга страна против болшевизмот во Русија, нели, после на Руската револуција. Може да се рече дека и самите македонци и дел од револуционерите признаа дека во тој период може, не можеле или се ја заборавили автономијата на Македонија, бидејќи во крајот на 1918, кога веќе беше војната или при крај или завршена, после ноември 1918 година се појави книгата на Димо Хаджидимов «Назад кон автономијата», што значи самиот Димо Хаджидимов и револуционерите од левицата, условно, нели, од левицата, од Церската револуционерна група ја сватија грешката која што е направена. Сите очекувавме нешто од Бугарија или од обединувањето, присоединувањето, но назад кон автономијата, назад кон изворните принципи значеше дека борбата продолжува, дека ние, старите револуционери, треба да се вратиме на изворните принципи од времето на Гоцевата ВМРО, односно од времето на формирањето на ВМРО 1893 година. Тоа беше еден аспект на војната. Трагедијата на македонската војска, трагедијата на македонците кои во таа војна изгубија дел од своите семејства, татковци, браќа, синови и а не добија ништо, бидејќи после Првата светска војна, иако имаше барања пред Мировната конференција за решавање на македонското прашање, за пребисцит, за референдум на кој македонците би се искажале за своја држава, тоа не го прифатија големите сили. Значи, големите сили ја искористија територијата на Македонија, го воспоставија еден од најголемите фронтови во тек на Првата светска војна, Македонскиот фронт, од крајот на 1915 до средината на септември, до неговиот пробив 1918 година. Поминуваше низ територијата на Македонија од Охридското езеро до Орфанскиот залив. И ја делеше Македонија трагично на два дела, на две, со една фронтова линија, на две воени зони.